како Оскар веќе и домаќини на фолк естрада. Зошто толку сакате да доаѓате во мојата емисија? Затоа што вие не каните. А вас убаво ви е? Сигурно да. Нормално дека ни го. Затоа идиме. Вака, види сега, да ги прашаш различни членови од групата, ќе кажат различен муабет. На пример, басисто, да го споменам, тој назад е таму, тој одвај чека во Скопје да иде за да изеде еден сендвич. Значи, ние можеме секоја сабота да ве викаме за фолк естрада. Да, да. Два сендвичи. Одлично. Секогаш сте скоцкани, дотерани и секогаш имате исти лептир машни, односно секогаш сте исто облечени, меѓутоа лептир машните некако овој пат ми се најинтересни. Кој беше стилистот за овие лептир машни? Јас сум стилистот, како што вика. Па обрнуваме внимание на деталите и на облеката. Често сме исто облечени, не често, скоро секогаш сме исто облечени. И на сите детали обрнуваме внимание. Што се вика и кошарка кога ќе играме заедно, спортуваме, исто сме облечени и со детали. Браво. Чекај малку. Околу лептири. Не, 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 тоа не сме да се види како е направено долу. Значи, некој ќе ти украде идејата? Идејата не сме да се, иначе идејата е дојдена пред години, си видов вакво марамче, со се гравати тие одат и беше интересно направено, тие ги шијат долу на картон. И пробав јас на почеток така со шиење, со сопругата нешто работевме, мулам, ова веќе губи време, мулам, и пробавме се со лепак, ама добро изгледа, тие горе се супер, са внатре не мора да се гледа и мислам што е. Вашата сопруга ги шие овие? Не, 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 јас ги правам, та ми помагаше во А ти ги правиш сите? Јас сите ги правам. Ние само материјал купуваме, само материјал земаме, уствари не. Му даваме пари, тој оди материјал зема и сами ги прави. Веќе кога збораме за марамчиња, па сега да не иде дека се фалам, ама дома имам преку 50 марамчиња. Браво, и се за твоја креација. За со групата, јас и така ги носам често. Господинов да не ве напушти да не отвора некое свое студио само за лептир машни и за марамчиња. Оп, открив нешто. Не, види, за сега многу добро ни оди работата. Ќе ти купам урма прстен, бегај за мене. Најскап фустан, златно ланче и битолчанче. Со тебе. Кој ќе намали работата со годините, сигурно ќе почнеме да се занимаваме со ваква работа. Значи да очекуваме тој да биде стилист. Дали сите се кога ќе ти побели брадата? Е, така да штом побели уште некоја година да свириме 20, 30, добро ќе биде. Одлично. Дали сите се сложувате за дизајниве, бидејќи не секој би се сложил каков дизајн да носи? Убав е, нема да ме сватиш погрешно. Да ви кажам искрено, во глобала да, имаме верба и се сложуваме. Има некои така мали недоразбирања, ама мали, не големи. Мали недоразбирања.